Почитувани представници на медиумите, добре дојдовте. Ова е втората во серијата пресконференции за граѓанскиот буџет 2018 година. Имам чест да ви го најавам министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. По завршувањето на делот за граѓанскиот буџет, министерот ќе сподели со вас и други информации околу тековни активности на министерството, а потоа следуваат новинарски прашања и одговори се разбира. Повелете, министр. Благодарам. Почитувани представници на медиумите, почитувани присутни, почитувани граѓани. На денешната пресконференција ќе ги представам клучните приоритети на Министерството за внатрешни работа, но низ призмата на буџетот на Министерството за 2018 година. Безбедноста на државата и граѓаните е најважна работа. И токму затоа средствата од буџетот на Министерството ќе бидат насочени во тој правец. Клучен приоритет за ова Министерство е грижата за вработените. Условите во кои работат полицајците не се на задоволително ниво и тие мора да бидат подобрени. Започнавме со набавка на униформи и работна облека и овие набавки ќе продолжат и во иднина во 2018 година. Состојбата во полициските станици е загрижувачка. Полицајците работат во субстандардни услови кои негативно се одржуваат на нивното здравје. Токму затоа одвоени се 40 милиони денари со кои во текот на следната година ќе бидат реконструирани и уредени полициски станици низ Република Македонија. Во завршна фаза е подготовката на прегледот на состојбите во сите полициски станици и врз основа на проценката ќе започне реконструкцијата. Задоволна полиција значи и безбедни граѓани. Затоа инвестираме во полицијата. Безбедноста на државата и граѓаните значи инвестирање во специјална опрема и одржување на постојната. Во буџетот се обезбедени повеќе од 570 милиони денари, со кои ќе се набави нова опрема за потребите на специјалните единици, како и обновување на дотраената опрема. Со овие средства ќе се подобри и постојната информатичка и телекомуникацијска инфраструктура, која преку службите ќе бидат во можност ефикасно и економично да одговорат на предизвиците, но и ќе можат квалитетно да ги извршуваат своите работни обврски. Тука акцентот е ставен на борбата против организираниот криминал и справувањето со тероризмот и насилниот екстремизам. Она што исто така ги засега граѓаните е издавањето на патни исправи и лични документи. Во текот на 2018 година планирана е набавка на 2 нови машини за изработка и персонализација на патните исправи, како и набавка на машини за изработка на лични документи. Обезбедени се и средства за нивна хардверска и софтверска надградба и одржување, со што ќе се овозможи граѓаните побрзо да ги добиваат личните документи и патните исправи. За овие мерки се предвидени 10 милиони евра од буџетот на Министерството. Од вкупната сума од буџетот за 2018 година, значителен дел ќе бидат искористени за натамошно сервисирање на воздухопловите, особено што е истечен сервисниот 4-годишен период за нивно одржување. Во ставката за плати, наемнини и други надоместоци се предвидени 73 милиони денари за 619 нови курсисти, сегашни кадети, преку кои ќе се подобрат капацитетите на униформираната полиција. Еден од клучните проблеми со кои се соочуваме во јавниот ред и мир, посебно во градот Скопје. Морам да истакнам дека само за комунални услуги Министерството за внатрешни работи има речиси 400 милиони денари долг, така што планираме сето тоа да го покриеме и сведеме речиси на нула во текот на 2018 година. Согласно одобрените средства за таа намена, исто така МВР има долг и кон правни лица во Република Македонија и надвор од неја. Со домаќинско работење и ќе се раздолжуваме и ќе ги подобруваме условите на Министерството за внатрешни работи. Почитувани, овој буџет ќе ги задоволи потребите на Министерството и ќе обезбеди негово нормално функционирање. Безбедноста на државата и граѓаните нема да биде доведена во опасност и службите на Министерството ќе можат редовно и навремено да ги извршуваат своите задачи. Сакам уште еднаш да потенцирам дека наш приоритет ќе биде преку одговорно, отчетно и транспарентно користење на парите на граѓаните на Република Македонија, да создадеме предуслови секој нареден буџет да биде поразвоен и поефикасен. За ова имам поддршката и од премиерот и од владата и гаранција е дека навистина безбедноста во Република Македонија мора да биде столбот на развојот на Република Македонија.